Националната галерија, подготвувајќи ја изложбата на еден од најголемите македонски сликари Димитар Кондовски, ги повика сите колекционери кои ги поседуваат неговите дела да овозможат да бидат изложени. За оваа иницијатива Нина Стефанова. Во пресрет на ретроспективната изложба на Димитар Кондовски, Националната галерија упати јавен повик до колекционерите и љубителите на неговото творештво да бидат дел од подготовките на оваа изложба. Мотив да се истрае во мисијата, да се потсетиме дека вредноста која била присутна во тоа време сѐ уште треба да биде за нас репер дека секогаш сме имале врвни уметници кои биле блиску до Европа, кои и во тоа време се издвојувале во општеството, вели Старова Ќерими. Автор кој што е многу плоден и кој што е многу интересен за јавноста и кој што остави зад себе еден запис кој што е од неколку фази значаен, од кон реализмот до фигурацијата, до запазување на некои елементи кои што се запазуваат исто така во изработката на иконите. Значи, еден автор кој што има еден широк диапазон на креација и на мотивите кои што ги создава. Националната галерија ги повика сите колекционери кои поседуваат дела од Димитар Кондовски да ги исконтактираат, со што би придонеле кон збогатувањето на информациите поврзани со неговото творештво. Собирањето на дела е еден вид потсетување каде се делата, зашто патот на сликата не секогаш знаеме каде од сопствените колекционери, не секогаш сите слики се поставува, туку се прави една убава ретроспектива на најзначајните дела од различни периоди. И сакаме да бидеме во допир со сите тие кои што имаат едно дело кое што треба да се запази не само во изложбата, за изложбата, туку исто така и во историјата на институцијата, дека едно дело е знаеме каде. Во меѓувреме, Националната галерија ја продолжува практиката востановена со јубилејната изложба на Петар Мазев за вклучување на публиката, колекционерите и љубителите на творештвото на најзначајните македонски автори. Во тек се подготовките на ретроспективните изложби на Васко Ташковски и Ѓорѓи Зографски.